Струмичките карневалџи ги крај на знамињата. Во градот и официјално се слави карневалскиот дух. Свеченостите течат, но тивко и речиси незабележливо, поради ограничувањата за заштита од ширење на пандемијата со COVID-19. Градоначалникот на Струмица Коста Јаневски вели дека карневалскиот дух е непобедлив и повторно ќе се возобнови по победата над вирусот. Во минимална символика која што денеска ја правиме, навистина предизвикува носталгија и тага и неубаво расположение, меѓутоа ние инсистиравме и сакавме да ја покажеме нашата упорност, жилавост, решеност, оваа манифестација да има каков таков еден континуитет, бидејќи и многу, многу големи предизвици не успеале да го прекинат овој карневал и затоа и толку обстанал и толку има енергија во него и толку предизвикува интерес кај сите наши граѓани. Карневалџиите пак ги навлекуа маските и секоја прилика ја користат да се преобразат. Нестрпливо ги чуваат новите костими за големото дефиле кое се надеваат дека ќе биде возможно следниот карневал. Желбата да се маскираме, да ги облечеме нашите костими, па макар и они од претходните години, изобилува. Тоа ни е во крвта. И жал ми е што годинава, исто и предходната, не успеавме да ги покажеме нашите маски, да покажеме што сме направиле. Меѓутоа, се надеваме дека наредната година, дај Боже здравје, ќе ги промовираме и ќе бидат уште подобри од сите оние кои што досега сме ги работеле. Карневалските случувања и годинава ќе траат една седмица. Нема да се одржат само масовните карневалски настани. Големото дефиле и детскиот карневал, како и маскембалот на кој се избираат принцот и принцезата.